као командант на градскиот штаб за спасување, Трајановски не го заштити Скопје од поплави. И покрај свесноста за ризиците од сливното подрачје на Вардар, зашто јасно се зборува во проценката за загрозеност. Справувањето со последиците од поплавите се одвиваше бавно, хаотично и селективно. Коце Трајановски повеќе се грижеше за рекламирање на својот шеф Никола Груевски, отколку за граѓаните на Скопје.